уште еднаш подсетувам дека владата, собранието и секој еден пратеник е има одговорноста да работи и действува согласно волјата на народот. А волјата на народот е јасна и недвосмислено изразена на референдумот. ВМРО-ДПМНЕ е против овој договор и така ќе остане. Изворот на кризата, која сега се случува, не е отфрлениот договор со Грција, не е ниту пропаднатиот референдум, туку самата власт и Зоран Заев, кои мора да си одат за Македонија да победи. А ве уверувам, со силата на народот, заедничката мудрост и одлучност, Македонија ќе победи. И сите заедно ќе се избориме за стабилност, европска еднина и сочувано достоинство.